чекаш да ти ја раскажа мојата приказна? Ја знам. Не ја знаеш. Никогаш и никому не сум ја раскажа. Се лажеш. Цел живот ти не слушам. Сте чуле за Джунджуле? Сигурно сте чуле. И сте виделе, знам. Така е тоа, Кајнас. Гледаш, не гледаш. Слушаш, не дослушуваш. Знаеш, молчиш. Секој има своја тајна. Джунджуле тајна. Ќе расцвета. Еднаш ќе расцвета. Мора да расцвета. И реката се измести. Кревулка пркоси. Се помалку има вода, се суши по тунува. Саде понорници, господи. Обична врвца. Можеш да ја употребиш за чевли, а можеш да ја употребиш и за... Простете, јас сум скитник. Тимотеј ме вика. Осамен шетач кре реката и... Толку. Немам ништо повеќе. Си ми зеда. Своја тајна. Семе од Джунджуле. Го има насекаде, во двориштата, во бавчите, на балкончињата. Го гледате, ама не го гледате. Го впивате неговиот опоен мирис, ама не му ја знаете душата. Секој семе има душа. Знаете, душа голема, голема, како небото, како звездите, како сонцето. Отпела е. Многу векови во едно торбо. Од дедо ми е. Каде е дедо ти? Умре. Кога? Лани. Рече да те најдам напролет, кога ќе расцвета Джунджулето. Джунджулето! Помни е дворот. Мириса. Пролет! Ќе расцвета! Како Джунджулето мора да расцвета! Шлемот! Не ми треба! Аманет, до срцето да го чуваш. До срцето да го чуваш. До срцето да го чуваш. Срцето како да ни е канта за ѓубре мајката. Шале. Аманет. Од дамнина. Рѓо сам шлем. Убијам војник. Шлем без глава, шлем без војник. Пет пари не вреди. Една река, два брега. Поделени. Ние овде, тие таму. Тие пукаат, ние си ги затинаме ушите. Ние свој Господ, тие свој Аллах. Тие Бисмил, Рахим, Рахмани, Тахим, ние. Ој соколе ти јуначко пиле. Море, ој соколе. Бел пердов. Бела птица. Аманетот на Зафир. Од дамнина, небесна порека, тајна што се чува. Кој ќе не дочува, Господи.
Не ми изгледаш стар? Не ме гледаш добро. Те гледам со моите очи. Аа, кај на сите гледаат со своите очи. Ама не го гледаат тоа што треба да се види. А ти, што гледаш ти, а? Тоа што се гледа. Што? Што гледам јас? Црни птици. Гаврани. Матни води. Небо без звезди. Река што не дели, тажни лица, нема радост, нема веселба. Слушаш? Тишина. Ама тишината страх. Грлото пресушило. И ти го гледаш тоа? Кога да имаме исти очи мајката, ме погоди, пријател. Знам! Очај, пријателе, очај! Си го раскажуваш очујувањето. Ништо ново, нова ветроса на шеталиште. Јас не сум очајник. Тука живееш? Тука. Умирам. Трае. А ти? Јас? Е, јас. Јас? Јас ја слушам песни. Слушаш? Слушаш? Завива, завива. Си го тенчи гласот преди. Песна за осамени шетачи. Каква песна е тоа? Не се раскажува. Ау, сите песни се раскажуваат. Таа се раскажуваат, ама нашите, јуначките, приказни за утеха. Ја разбираш? Не, само ја слушам. Очејник, шта ми си ги контролира ушите? Се слуша дори тоа што не го разбира. Кој налеток на вако? Стој, не оди! Таква ни е реката. Тие пеат, ние слушаме. Пропорционалност. Каква врсте има реката со бреги? Има, има. Два брега. Сите реки се растегнати помеѓу два брега. Да, ама не се бреговите. Ма не, разбира. Знам. Никој никого не разбира. Секој си е сам. Сам со своето. Хармонично равенство, пропорционалност. Е, што ти сам? Еднакво спеѓу два односа. Хармонична равенка. Просто! Кај го научи? Од птиците. Кај го врски на птиците за хармонично равенство, пропорционално, се еднакво? Има. Има, се плаша. Што? Од бреговите. Не разбирам, не разбирам. Ама многу е едноставно. Што е едноставно? Видов. Мајка, само ти гледаш. И тоа е едноставни работи. Другите немаат очи, а? Немаат. Ај, де имаат, ништо не гледаат. Птиците се самоубива. Птиците се самоубива. Ма нема такви птици. Птиците се весели. Си леткач, еаки. Весело си мира, природно. Зошто ли се самоубива? А мене онде, на мостот камен, таму се убива. Не, не скокаат од оградата. Летаат, летаат наваму и ту! Удираат во мостот. Паѓаат во водата. Реката ги носи повторно назад на кај морето. Мртви. Ти се присторило? Не ми се присторило. Со месеци ги гледам. Ќе тргнат там, на другиот брег. Песната непозната. Ќе свртат ваму на нашата страна. Ги плаши тишината. Нема каде, ту! Право во мостот. Како збулавени. Ни птиците не се снаоѓаат во нашава хармонична пропорционалност. Не ми се бендисувала твоја приказна.
Опа, јас ќе ти ја кажам за да ти се пендисам. Мое! А мое? Не, не, мое. Мое! Не, не мој, мое! Некој човек моја! Мое! Се што остана од мојот беден живот е ова празна клупа. И го зедува сонот. Ми рекоа, се променија времењата. Јеве, сам си седам, сам си гледам од мојата страна на брегот. И се чудам. Течат овие матни води пред мене. Рете, лете, пресушува реката, зиме студи. Забива ветрот волчи. Ми е корни последната надеж од жилите. Како ми велеш? Дошла пролетта. Ти донесок чунчуле, расцетало! Нема веќе пролет, нема веќе чунчуле, нема ништо! Посран шлем! Немој! Немој, не фрлај! Ке ти ја раскажа мојата приказна. Седнам кре тебе. Зошто? Имаш шлем, те штити од дождот. Да ги ја раскажам мојата приказ. Ајде, седнам. Си бил еден принц. Си имал принцеза. Арно ме таму умрел. А си нашол друга. Е, ова не можела да му роди принче. Чул за некоја чудотворна паричка. Кој ќе има, ќе има многу пород. И така, принцот дојде кај мене. Е, на овој дошт само уште принц ни треба. Е, тоа е мојата приказна. Кај нас нема принцови. Нема, нема, нема. Ама ни доаѓаат однако. Ајде бе, ти некој си принц, тој денец. Ајде бе, за сега. Вистина тоа, вистина тоа. Сијам работа со најголемиот и најосамениот принц на светот. Абе, абе, ти жив си или мртов си, мајка? Та дух, сенка, привидение, што си ти? И зарато бајки ни е дојдено. Ние овде смрздуваме, гладуваме. Сан студец не полазува. А ти ме е приказни за принц, не ми кажуваш. Ајде, мрт ми се така, да мрти се, мрт ми се, мрт ми се. Поминатото. Сега сум мртов. Сега мртов си. Сега сум на тоа што се обидувам да ти ја раскажам мојата тажна приказна. Зар имам
ловка и кожа. Пуф, паф, прашинка. Нема да се секам и на смртта во минатото, ни животот во сегашност. О Боже! Велам јас, ја нема мојата стварност, ако нема моето време, исчезнало, прав се сторило. Луѓето станале сенки, сенките се разделили од луѓето, и секој за себе си ја кажува својата тажна приказна. Никој никого не разбира. А и како ќе разбере, кога секој е тажен? Саде сенки и привидени. Саде сенки и привиденија. И тоа што е привиденија. Не сум сенка! Вистиницу! Со паричката живе. Со светлината. На секаде темница, а ти живееш со светлината, а? А лажеш! Не лажеш! А лажеш! Не лажеш! Не лажеш! Добро ден, нам ми ја зедоа татковината, па никому ништо, а ти ми очајуваш за некоја ситна паричка. Не е ситна! Малечка е. Ама е голема. И за мене е се. И историја, и татковина, и минато, и иднина, и предци, и поколенија. А сите наши потомци се во неа. И кој сака да ти ја земе таа твоја, како ја рече, сребрена монета? Принцот! Кој? Принцот! Не е смешно, вовсе не е смешно. Ме прогонува, на жар ме печат, душата ми е вода, само да се дограваат от таа моја паричка. Сега гледаме ги смртта! Кој? Кој ме? Нашите, отгоре. Па нели жив си живееш во минатото? Таму нема наши отгоре. Не, нашите отгоре сега да се пикаат. Сакаат да му ја подарат. Кому бе? Кому? На принцот! Доаѓа вам! И добро де, кој дошол си отишол? Земјава ја направија како шетаниште за глувци. Ќе тој, ќе не ја видат сиромаштијата, ќе не потапкаат по рамото и ќе си заминат. Балканска екзотика. Забаравено племе. Дивјаци што се колат и се тепаат меѓу себе. Каде ќе видат ваква држава на друго место? Затоа доаѓаат да се изначудат. Каде ќе се чудат на друго место? Каде? Принцот не е така. Ја, сега уште ми го браниш на тој принц. Не го бранам. Само кажувам дека неговата работа е малку поинаква, малку поделикатна. Каква работа има принц? Каква работа има принц? Кој е вистински принц? Тој нема никаква работа. Принцовите ништо не работат. Доаѓа заради паричката. Сака да ми ја земе. Се друго е пара. И тебе те најдоа за тоа, а? Ме најдоа. Заради паричката! Чудотворна! Единствена! Ја оплодува сегашност. Ја чува иднината. Чудо? Чудотворна? Ти имаш таква паричка чудотворна? Да. Од кај ти? И кај тебе заврши? Кај мене остана? Од почетот. Од Александар. Аа, од Алек... Од... Александар, он е нашиот? Од македонскиот. И се неговиот жив лик на не. И ти беше таму? И тоа е твоето живо минато? И живо, и мртво. И таму умре, а? Умрев, еднаш. Ама смртта не умира, живе! Ти, братче, си ги помешал работите. И животот, и смртта си ги измешал, и темнината, и светлината. Се тебе ми ти се сматило. Чудотворна паричка! Како пак да не? Престанал дождо. Не врне. Еднаш ќе расцвета. Мора да расцвета. Некој ќе ме разбере. Некој сега ќе ме разбере. Еба ти приказната!
Високи се врвовите на Пангайската планина. Се! Богати. Чист воздух. Злато. Сребро. Лична. Чудесна светлина, чудотворна. Светлината не се дохваќа. Се чува за потомците. Дај ми ја, ке го осветли светот. Само еден од Бог е создаден да го осветли светот. Кој? Тој што е на монета. Неговиот лик. Дај ми ја. Не е за тебе. За кого е? За мајка му е, за Олимпија. Чува. Мајка му ќе ја чува. А потоа? Што потоа? Кога ќе ја нема мајка му? Е потоа... Светлината ќе биде на сите. Ама што е чудотворноста? Тајна. Ја ковав на врвот на Пангај, таму каде што Орфеј го досегаше сонце. Напладно, кога сонцето ќе застанеше високо на небо и кога остро ќе ги пуштеше своите жешки зраци, тогаш го ковав неговиот лик. Налево гледа, право во срцето на мајка му е загледа. Како ќе биде пренесена на нашите потомци? Белите. Кога ќе дојде време? Па кога ќе дојде тоа време? Светлината никогаш не греши. Ќе се народат потомци. Ќе се загледаат во небото. И ќе се догледаат голема бела раскрилена птица. Ќе сетат кои се. Од каде се? Каде им е потеклото? Кое им е името? Тоа се сеќава. Птиците и небото. Никогаш не греша. Слушам волшебства. Глуво доба е. Да ще расцета. Пора да расцета. Белите птици. И нема. Не очекува ваков крај! Овде сте, учителе. Се се изгубило во джунглата. Ние немаме джунгла. Имаме чисто небо, златно сонце, бело море и големи раскрилени бели птици што пеат. Джунгла, песма ќе крај на крајот! Нема таков крај! Пенкија е крајот! Се супчу! Сите ќе чујат. Како? Из болка. Болката нема глас. Болката е посилна од гласот, покосува. Во срцето. Срцето е близко, а Индија не постои. Индија е наша. Оттаде крајот. Зашто е оттаде крајот е наше? Го изгубив.
постои тоа. Индија постои, не го изгубив. Остави ја Индија, што е со нас? Изгубени! Пропаз! Нашето царство не постои тој збор. Е, сега ни падна од небото. Зборовите не паѓаат од небото. Нашите се истурат, молњи ни ги посипуваат. Молњите носат светлина! Штраф прокоба, лош знак под постела. Нашето царство се спие под светлина. До сега беше така, веќе не е. Светлината. Никој не може да остави светлината! Нели таа има свој пат, отаде крајот! Ништо не е отаде, се е овде! Нема таква земја, нема такво место! Ние сме таква земја, такво место! Бевме! Сега сме! Не сме! А каде сме? Изгубени. Во Индија. За секогаш. Индија не постои. Измислена е. Ти ја измисли! Зад Индија е крајот на свет. Нема крај. Има само почеток. Се е мртво. Светлината не умира. Од Индија веќе не доаѓа светлина. Таму каде што заоѓа сонцето. Таму и искра. Наша заблуда. Чај, ваше учителе. Боледува. Умира. Се е мртво. Индија е мртва. Дрвјата се исушија, реките пресушија. Птиците се самоубиваат. Нема песна. Нема сонце. Темнило. Мртви мапи. Таму сме кај што не сме. Паричка. Обична ситна паричка. Уште таа остана. Собираш суви, гранки? А, не се суви! О, рајско дрво! Тежи од плодови! Човек да јаде до наситка, да се подуе, а? Каде дај? Оттаде смрт! А затоа си шетеш вако, мртов. Мртов човек, слободен човек! Суво дрво, рајско дрво! Смоква! О, па што? Смоквите не се сушат? А, грешка! О, природата не греши. Грешка, грешна е! Не, природата. Зошто? Погрешно го избрала рајот. Луѓето го избират и рајот. Грешка, се е обратно.
Да, и човекот. Човекот е најголемата грешка. Затоа природа не сгрешила. Не. Господ! Тоа е безгрешен. Што ти? А болка во душа? Душата не умира. Душа не постои. Грешка, човек не постои, душа постои. А затоа се шеташ ти ваков, мртов дух. О, зарам таков ти изгледам, а? Да, привид. Се е привид. И човекот е привид. Најголемиот привид. Како светлука во самаракот се раѓа и умира. Толку. Само толку? Толку! Другото е дух. Се пренесува. Мислиш? Рај. Мислам, се пренесува. Човекот треба да престане да се раѓа. Тоа е невозможно. Возможно е, што е човек? Ништо. Куп коски, место што скапува, измен. Ништо. Ме фатило лудилото. Ме фатило вистината. Кога ќе умреш, ќе ја видиш вистината. Кога ќе умре, мајка, зашто добро? О, ти си човек, жив. Се што е живо умира. И повторно се раѓа. Е, треба да се стави крај на тоа, оти злото се множи. Е, никој и никој. Да, ама се има свој крај. Почетот. Гледаш? Се вртиме во круг. Па во кругот и сме. О. Магија. Се е изгубено. Крај на крајот. Уште не е. Си ја зел? Она, чудотворна. Си ја зел? Зидните поколенија. Си ја зел? Да, завет. Од кого? Од тебе. Ти така ми речи. Не вреди да се чува. Историјата не се чува. Историјата се пренесува како и раѓањето. Духот! Раѓањето! Породот! Тоа е нашиот завет. Гледаш овој турбулен? Го гледам. Семе. Семе? Семе. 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 Семе, па што семе? От джунджуле. Ти го расеја. Насекаде го расеја. Да! И сега целиот свет ни е како огромен букет од джунджулиња. Абе, ај! Само семето се пренесува. Рви, расте, цвета се множи. Духот не е ништо. Си бил во Троја? Пев. Обиден джунджулето? Троја е разурната. Таму нема джунджуле. Си бил во Бабилон? Пев. Го видели джунджулето? Бабилон го нема. Ја нема ни кулата вавилонска. Во Вавилон нема джунджуле. А, има суво дрво. А, Индија? Е, во Индија има джунгли и слонови, таму нема место за джунджулиња. Не сакаш да ме разбираш. Па и не е за разбирање. Сонот никој не го разбира. Еднаш мора да израти. Кога спорва, господи? Ништо не помага. Thank you.
раскажа мојата приказна? Ја знам! Не ја знаеш! Никогаш и никому не сум ја раскажа. Се лажеш! Цел живот ја слушам! Ние сме еден човек. Ха! Ние не се познаваме. Ако? Ако не се познаваме? Овде, ти сите приказни се исти. Овде, овде, каде тоа? Овде, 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 крај реката. Овде никогаш немало река. Има, не ја гледаш, бегаш од неа, се правиш тинг, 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 на удре. Овде никогаш немало река и не се правам на удре, затоа што ако бев утре, немаше да бидам тука. Овде, во ветенава иднина! Нема таква иднина! Е, само таква има. Сегашност не постои. Ако е така, ти тогаш немаш ни приказна. Имам. И мојата приказна е вистинита. Не е измислена. Овде сите приказни се вистинити. Оти се измислени! Ме тераш да се разгледиме! Никогаш не сте се измислени! Чуе мојата приказна. Бев човек. Верував во луѓето. И во мојата татковина верував, ама... Во ми го зедоа сонот. И рекоа, се променија времињата. Некој темен облак не попари. Исчезна времето. Исчезна и татковината, да шетам на измагните ги барам, ама никаде ги нема. Не можам да ги најдам, Медов. Медов глупа. Кри глупата сум во дрво, одвадил. Имаше и река, а на реката мост, ама... И неа јас нема. А штом нема река, нема ни глупа. Го барам сумото дрво, секаде го барам. Тоа со векови си ја чекаше својата пролет, ако е старо. Тоа се знае, трае, трпи и се памети. Ама... И него го изгореле. Пепел го сториле. Не нема и мене. Ја нема и мојата сенка. Семе од Джунджу. Од дамни. Од неговата смртна постава. Ќе скапа. Не очекувам ваку. Тоа е мојата приказна. Дидо, најдов шлем. Наше си. Наше си. Чуј.
обична канта. За ѓубре. А ѓубре како ѓубре. А канта како канта. Стари свитоци. Мапи. Папируси. Сите наши тајни. Сите наши походи. Победи. Порази. Смрди! Пасти! Труе! Троја! Пела! Троја! Гордио! Тига! Ел! Фабилон! Диана! Персепол! И... Индија! Да ти ја раскажам мојата приказна. Ја знам. Ја знаеш. Никогаш и никому не сум ја раскажал. Се лажеш. Цел живот не слушаш.